Па, ти, што има овде направено? Ко хемиска војна да имало. Косто, од комшиски извори има разбрано дека овде кај вас вриело бабашваби. Не, врие од комарци, од езероно. Аха, баба лаже, трап не лаже. Има ја докази. Што е овој бубароков? Бубашваба. А, сигурно од инсектариум. Ќе ти кажа ја тебе сектариум, ако изалепа една казна, има животиве да ви исекна. Јас стварно не знам како такво нешто се појавило кај нас. Залутала од негде. Знаете вие овие како се размножат? Бетер од зајци, не казна, можа пансиона да ви го затвора, бре. Инспекторе, инспекторе, разбрах за проблема. Ужасна, ужасна историја. Ама и без гајле се дешаваат луѓе, сне. Знаете, аз съм нова тук. Лошата хигиена е останала од предишното раководство. О, 100% ја глава е дава дека е така. А не бе, тој истеривачот не тераше да ставамо шеќер по собите. Кој истерувач, бре, вапер? На инсектите истеровачът. На инсектите, но аз ще въведа европски стандарти. Повикала съм фирма, която да ги изтера сите насекоми. Ето ви брой, ако имате нужда от тях. А, браво, чим сме викнале, тогаш добро, мерси. Да, да. А бре, не било бубарок, бре, бабашваба. Бубамарче некое. Да ти ги... А не, бубамарата има тачки. Да ви изпратя. Прајте, бе, што е ова што имате направено, бре, талибанци едни, штало? Имате вие, Косто, дозвола за сточарски услуги, да го питам? Дали ти си га молзио сам овај ајран? Не, али имамо домачите јаја. Е, домачата јајата ти сам да се јајш, пингвини. Да. Јас сум морам. Што збориш, бре? Ај, пушти. Ај. Инспектор Томе наместо мене нарекува со обично име Ула, тој мене вика Уле, менува глас кога зборува со мене и смешка на чуден начин. Еднаш кога губела свест, тој мене фатил за половина, наводно не паднав. А? Инспекторе, ќе лежиме заедно или секој сам по сам ќе си лежи? Абе, ова не е арна во главата, море, ова е клевета. Ова е клевета. Друг пат, кој ќе падинат во несвест, има да ја пушта се струполит ко сува јасика и глата да ја рушит. И вака ќе речеш: све што имаат објавено да го повлечет. Заш ако активира све што има ја во тефтерот напишано службена должност, има да ве поништа до треќе колено. Така да знајте. Маде едни. Инспекторе, јас планирам да работам строго по прописи. Без корупција, непотизам, такви работи. О, тама работа, море Антонио, ја. Ти порано да видиш како беше во општина. Па вие бевте тогаш таму. Абре, кого не вработаа снаи, тетки, метки, море, швалерки. Па и вие си ја вработивте ќерка ви Македонка. А и, море, сега остај Македонка, не туку ја мешај, не туку ја реди во исти кош, море, кај името треба да го мени ти. Да не треба нешто за пиење? Треба. Една ракија? Не, треба, гледаш, службено су овде дојден. Еден чај нешто дај, ајде. Каков чај? Оде жива ограда, каков чај, море. Нешто за смирвење, гледаш, овој притисакот в небо ми окрена. Инспекторе, мене притисоков ми падна, ќе морам во соба. Ќе да ти врля уштрот, канистеров. Е, има снимано, Антонио. Не, јака ти ова, бе. Антонио, сега ќе излеземе надвор да примиме тро ваздух. А, може, инспекторе. Тапшната, инспекторе. Што е времено надвор, езероно, мас. А, ова твоја газдарица дојде? Не, зашо вие? Ич тебе да не ти свирка тамбурчето. Ќе седна овде и ќе си ја сачека. Ама џабе ќе ја чекате, она денес касно ќе се врати. Ја, мегајле ќе чека. Да не сакаш уште еден чај да ти направи? Знаеш какво? Е, немој. Нема чај, се потроши, само ракија. Маре, мајката, Еленце, да ти кажа ја тебе право, ти си мене многу сумнива. Сумнива. Инспектор Томе! Инспектор Томе! Инспектор Томе! Што е, ваприш ти едно? Што ти таков, море, ко дух да имаш видено? Нема чај, се потрошил. А, бре, што куца ќе бевте, море? Еден чај да не можеш да сварите. Јас сега ќе одам до кај газда Тони. Што, бе, га пребараш кај Тони? Па, да му барам пари за чај. А, оди, тоа, оди, оди, ајде, оди, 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 оди.